Во овој период од годината, кога царуваат вирусите, одличен избор за здравје е ротквицата. Таа посебно се фаворизира кај повозрасната популација. Како салатка ги правиме, да. Ама жените ги ставаат нешто во јадењето, у манџите ги ставаат. Свеж, изредно, меѓу салата ги мешам. Зејтин, лукче ставам, марули, свежа зелката. Ротквиците спаѓаат во ретки билки, кои по 20 до 30 дена од сеењето даваат сочен, масен корен со лут вкус и остар мирис. Оваа скапоцена билка, според земјоделците, не бара многу услови за одгледување. Се зима семе, посадава се и така. Посебни услови не тражат. Малкичко топлик треба, они не се толку изложени на, можат ладна температура да примат. Бојата на коренот на ротквицата варира од бела, сива, црвена па до црна. Без разлика на бојата, сите имаат сличен нутритивен состав. Богата е со витамин С, сите од групата Б, при што се издвојува Б6 и витамин К. Од минералниот состав на ротквицата доминира калиумот, но содржи голема количина на бакар, калциум и железо. Па одовде и здравствените придобивки. Роквицата била многу почитувана билка од страна на старите Грци и Римјаните. Во нивната народна медицина таа се користела против кашлица и воспаление на дишните патишта. Исто така, дополнително, роквицата помага при зацелување на раните, односно го забрзува зацелувањето на раните, добар антиоксидант е и природен диуретик. Се претпоставува дека ротквицата потекнува од Јужна Азија и дека можеби има потекло од дива врста, која расте покрај обалата на Медитеранот.